Сеєд наш Божевський і усе та сцена. Де святі нього кож да видиме. Тем тика од Иво Напа, тикай, нова кож, победа на МЗД! Победа на МЗД, ново славје! Ново славје во салата Јане Сандански, Лудница, троквото работи! Троквото работи повторно! Фантазија уште еднаш, 75-73! На стартот од надпреварите на Еврокупот се најдовме во една група со неверојатни противници, со Реал, со Бенфика, со Хапоел, со германскиот тим Улм, со Плама, бугарскиот шампион, сите тие подклекнаа овде во салата Јане Сандански, сите го положи оружјето и со 5 победи екипата на МЗТ ги продолжува надпреварите во рамките на Еврокупот. И следната 97-ма година ќе игра во Европа. Погледнете само што се случува доле на паркетот, на рамците, на навивачите. Ѓорги Князев, јунак од Нова Средба, со 7 постигнати тројки на рамците, на навивачите. И Врбица Степанов, тука некаде и Перо Блажевски, кој повторно со својата златна рака од линијата за слободни колања донесе нов триумф на македонската кошарка во европски ранг. Благоја Георгиевски, ќе почекаме уште малку пред да ги слушнеме разговорите на колегата Димески со овие двајца. Уште еднаш да го кажеме конечниот резултат. МЗТ Скопје, Бенфика Лисабон 70. Слушнавме возбудени и Александар Князев. Нормално, ова е огромен успех на неговиот тим. А сега соговорник на Зоран Димески е и јунакот на надпреварот, Ѓорги Князев. Да го слушнеме и него. Честитки за овој голем успех и накратко како го виде вечерашниот надпревар. Мислам дека и фондена сезон надпревар за нас. Знаевме што ни значи, што ни носи овој надпревар. Било се рам, цело време беше изедначен, ни една екипа не можеше да се одбори да направи некој резултатски трефер. Имавме цело време мало водство и мислам дека на крајот заслужили победите. Сакам да благодарам на публиката за изумирајата на Вионе и мислам дека заслужено одинат понатака. Ова беше се чини може би твојата животна партија. Па може би 7 тројки. Да, мислам. Колку се мова гласа, тоа бе заслуги на Врбица Степанов, кој ова ме асистираше ме премалијаше. Честит и уседнаше многу успех на таму. Ги слушнаше зборовите и на Врбица Степанов, овде продолжува славијето, беше отворено и шампанско. Велам МЗТ ги продолжува на преварите. Ќе го гледаме и до година во Еврокупот, а противник на нашиот тим ќе биде екипа од Д групата. Без оглед на тоа дали во Скопје ќе дојде Пари Сен-Жермен или пак Хапоел Ерусалим, секој од нив ќе мора добро да запне на домашен терен, затоа што овде во салата Јане Сандански МЗТ не знае за пораз. Овде во салата Јане Сандански чуда се случуваат. Прашајте го Улм. Овде во Скопје великани подпетуваат. Прашајте го Реал. Овде во населбата Јане Сандански МЗТ е фаворит. Прашајте ги Хапоел, Плама и Бенфика. Сега сите ќе треба повторно да ја побараат Македонија на кошаркарската карта на Европа, но овој пат ќе треба да ја запомтат и дебело да ја подцртаат како земја и тим со кој никој не може да смета на сигурен успех. Почитувани гледачи, овде некаде го завршуваме преносот од овој надпревар. Да подсетиме уште еднаш, МЗТ Скопје ја забележа петата победа во рамките на C групата од Еврокупот. Овој пат совладан е...